Од утре до недела во Штип ќе се одржи културно-туристички саем. На едно место ќе се соберат љубителите на традиционалната храна од Штип и осоговијата. Сите посетители ќе можат да бидат дел од планираните кулинарски работилници. Една од работилниците ќе биде за органски зеленчук и органска храна, каде што посетителите на саемот ќе можат на лице место да дојдат да дегустираат и да купат дел од таа органска храна. Исто така ќе има работилници каде што ќе има готвење, многу интересен начинот на реализација, бидејќи работилниците за готвење ќе бидат од самиот почеток на изведување на производите, па целиот процес на тоа како се приготвува храната и на крај ќе има дегустација на оваа храна. На културно-туристичкиот саем ќе присуствуваат и гости од Бугарија. Ќе ги презентираат своите производи на штандовите и најново што дознав сега е дека ќе се приготвуваат и некои нивни благи, слатки, традиционални, како и храна, готова храна од етно рестораните во Бугарија. Ќе биде многу интересно и занимливо да ги споделиме традиционалната храна, музика, да научиме дел од нашата традиција, особено рецептите од штипскиот и осоговскиот крај. За најмладите се предвидени филмски и видео работилници на кои што посетителите на саемот бесплатно ќе можат да научат како да ги пласираат и рекламираат своите производи. Саемот ќе биде отворен утре во 16 часот, а истиот ќе се одржи во хотел Изгрев. Саемот е во организација на невладината Лидери на малцинствата за општеството, во соработка со невладина организација од Бугарија. Средствата за овој настан се обезбедени преку европските фондови.